Новак Џоковиќ уште еднаш потврди дека е најдобар тенисер на денешницата, откако втора година по ред го победи големиот Рожер Федерер во финалето на Вимблдон. Новак Џоковиќ по трет пат во својата кариера го освои Вимблдон, натпревар кој ќе остане запаметен како еден од највозбудливите во Лондон. Ова е негова трета титула во кариерата на Вимблдон. Тој го освои во 2013, 2014 и оваа 2015 година. Тенисерката Серена Вилијамс триумфираше во женското финале на Вимблдон, кога ја победи Гарбине Мугуруза со 2:0 во сетови. За Серена ова е шеста титула од Вимблдон и 21-ва Гренд Слем во кариерата. Неофицијалното светско првенство во тенис, како што популарно го нарекуваат третиот Гренд Слем турнир во тениската сезона, заврши со свечената вечера и танцот на победниците Серена Вилијамс и Новак Џоковиќ. Сопругата на Новак, Елена Џоковиќ, преку Твитер и се обрати на Серена Вилијамс дека му дала дозвола на сопругот да танцува со неа. Танцот на освојувачите на турнирот е уште еден од традициите кои се дел од богатата историја на Ол Ингланд клубот, поради која вчера на актуелниот светски првак во Формула 1 Луис Хамилтон не му беше дозволено да влезе во кралската ложа, иако бил уредно поканет, но немал облечено палто и вратоврска. Англичаните го организираа турнирот од 1877 година.